Со засадување на пет магнолии, свечено беше означено отпочнувањето на проектот за изградба на меморијален парк на евреите во Битола. Основната идеја на овој проект е еврејските гробишта да се преуредат, со што ќе се заштити историското наследство на еврејската заедница, која во Битола опстојуваше повеќе од 500 години. We have a chance. Ни се отворија историски простор, прозорец, кој што сакаме да го искористиме, да се поврзиме со минатото на Македонија, на Битола, на еврејската заедница од овај крај. Соработката помеѓу Македонија и Израел, која и веќе сега е многустрана, со ова ќе стане уште поширока и тоа е важно да се искористи, затоа што тоа ни дава шанса да одиме подобро и понапред. Меморијалниот центар ќе биде еден вид на трајно сеќавање на македонските евреи и нивен паметник за нивниот влог во градењето на мирот и соживотот. Меморијалниот центар на еврејската заедница во Битола ќе ги следи современите високотехнолошки и естетски решенија за уредување и заштита на урбаната животна средина. И во таа смисла уверена сум дека ќе биде една нова средина која ќе ја посетуваат и нашите граѓани, но и посетителите од светот кои ќе сакаат да се запознаат со историското наследство на еврејскиот народ. Претходно, градоначалникот Владимир Талески заедно со амбасадорот Оријан ја посетија детската градинка Естрео Вади Амара, каде потпишаа меморандум за соработка. Битола е градот кој што во својата меморија ги памти над 3000 евреи кои што се депортирани и кои што денеска ги немаме како поколение во нашиот град. Благодарам на амбасадорот кој што навистина беше многу упорен и го прифати овој наш проект со надеж дека ова е почеток на една голема соработка. Јас сум сигурен дека после ова ќе имаме одлична соработка не само во сферата на културата, туку се разбира образованието, економијата, стопанството. Наша екипа ќе патува во јануар исто така во Израел и сигурен сум дека започнуваме еден проект кој што ќе значи отворена врата за една идна голема и плодна соработка. Во наредниот период се очекува стотина млади луѓе од Израел да допатуваат во Битола, кои исто така ќе бидат дел од овој проект и ќе работат на истиот.